Денеска започна со реконструкција нова улица во село Таринци. Градоначалникот на општина Карбинци Виктор Паунов тврди дека во следните неколку денови се очекува со започнување на реконструкција на уште една улица. Ова би било проект од вкупно 500 метри, па преку овие две улици на населението би му се овозможило дополнителен пристап до токму овие делови. Паунов тврди дека во урбанизацијата не се само улиците, се работи на реконструкција на училишната спортска сала. Денес овде започнуваме со реконструкција на уште една улица во рамките на нашата програма и активности кои што се за оваа календарска година 2026. Една улица во село Таринци со должина од 250 метри се започнува со реконструкција денес, а во следниве денови започнуваме во овој пакет улици уште една улица која што е со идентична должина и овие две улици со вкупно 500 метри должни се во рамките на активностите поддржани преку Министерството за транспорт и врски од овој лот, последниот лот преку Светска банка. Со овие две улици или два помали крака на самите главни улици ќе добиеме дополнителен можност за доурбанизација и поинаков пристап на населението токму на овој дел, а ние како општина Карбинци во рамките и на нашето финансирање од сопствен буџет продолжуваме со проектите онаму каде што и не сме практично застанале. Напоменам дека во тек е и една реконструкција на училишната спортска сала во селото Карбинци, која што неодамна започна и очекувам во следниот период да биде целосно завршена една модерна училишна спортска сала, така да продолжуваат проектите и во другите насоки. Село Таринци добива нов изглед. Паунов вели дека ова не е се и дека ќе продолжат со остварувањето на проектите.